Добре дојдовте во уште едно Преку Тасевски шоу, во земјата на продадените души, каде што професорите и наставниците ги мамат како мали деца, додека доделуваат грантови од милион и пол евра на фирми на бивши премиери, во земјата каде што иднината зависи од УЧК, а не од нејзините граѓани. Во земја која е заложник на криминално корумпираната коалиција која буквално се иживува врз народот, кој едвај преживува со 100 денари на ден, а истите не вредат ни колку 50 денари поради идиотските поскапувања. Најмалку што можам да направам е да се обидам на мој својствен начин да укажам на девијациите, иако работата не е за смеење, туку за рикање. За крокодилски солзи, на, тока е солзи. Колку би сакал да направам една емисија во која 15 минути само би фалел некого, би ја фалел власта, би се гордел со власта, со државата, како ни дала да живееме, како не заштитила пред налетите на бугарскиот шовинизам, на грчкиот шовинизам. Таква држава да ја фалиш, да немам кого да критикувам колку би сакал. Како што вели, нели, оној стариот добар виц, ова е шоу за хумор и сатира, а не за научна фантастика. Па тогаш да почнеме со плескањето. Па-пау! Од кога не сте се смееле ко луѓе, со срце, душа и стомак? Е па дојдете да се смееме до солзи и на глас. На Скопје Стендап Комеди Фестивал во МКЦ од 1 до 4 јуни. Дотерајте се и измијте запчиња и дојдете на луда стендап журка. Побрзајте, билети има на касата на МКЦ и онлајн на билети.mkc.mk. На едно место комичари од целиот Балкан со стендап комедија на македонски, англиски и српски јазик. Покровители: Глеј.мк и градот Скопје. Кој најслатко се смее, нормално на стендап се смее. Мразете се од дното на душата. Мразете се, комити и чкембари, навредувајте се, пцујте си ги мајките и сестрите, поганете ја устата со мајката македонска. Мразете се, Македонци, мразете се, православни и муслимани Македонци, мразете се, леваци и дешњаци, мразете се, шарени и набањати, мразете се, криминалци и чесни, само мразете се онака длабоко, од длабината на вашата душа. Македонското мото не е на соседот да му цркне кравата. Македонското мото е соседот да цркне, да дај Господ, со се цела фамилија, да го снема. А ние потоа да му ја грабнеме и кравата, и козата, и бентлито, куќата со базенот, жената, ако е згодна. Затоа, мразете се, Македонци, мразете се, предавници и патриоти, и кога се мразите меѓу себе, мразете и Македонија. И македонството мразете го. И македонштината, и Македонецот, и Македончето. Се мразите колку што може посилно да се мрази. Море најсилно да мразите. И напишете го тоа. Демек сте многу либерални, демократи, многу јаки на карактер. Мразете се во парламентот, на улица, мразете се во банка, во продавница, на утакмица, мразете се дома и во странство. И не заборавајте да се навредувате со најпогрдни зборови. Мразете се, домашни дијаспора, мразете се затоа што едните не сте украле доволно од Македонија, а мразете ги другите затоа што украле премногу. Мразете се 24/7 и претворете ја вашата омраза во гнев, жолч и крв и лошотилак нанесен од Македонец на Македонец. Само тоа е говор кој го разбираме од А до Ш, тоа е нашата азбука. Нашата глаголица, тоа е нашиот фонт на пишување, тоа е нашиот лозунг по кој се препознаваме, се вика омраза на Македонец кон Македонец. Или, како што беше кажано во „Смртта на младичот“, познатиот роман и филмот, Македонец уби Македонец за Македонија. А и зошто да се сакате? Бе, мислам, сакањето ви е луксус, луѓе, мислам, дај, само будали сакаат. Баш кај другите ве сакаат, ве обожаваат, ве сакаат Бугарите, Грците, Албанците, многу ве сакаат, и Србите ве сакаат, ама многу. Па колку ве сакаат Американците, па то чудо. И Германците, луди се по вас. Французите, je t'aime, voulez-vous coucher avec moi ce soir? Ептем ве сакаат. Олала! Сите ве сакаат, пардон. Не сакаат толку многу што не осакатија. Сакати одиме како оние 14.000 на Самуил ослепени инвалиди во име и презиме, во тело и душа, во мозок и срце. Сите не сакаат, да. Ама не сакаат за себе. А ние не се сакаме за ништо. Ние сме најпаметните кои се движат на перпетум мобиле, душевно гориво за веки веков, а тоа е омразата кон ближниот свој, кон Македонецот. Мразете се. И ќе се домразите еден ден. И ќе се премразите. Ќе ви се огади мразењето. Мислам, ќе се осквернавите од мразење и осакатите, ќе се убиете во битка на постоењето. Е, Македонци мои, мразачи мои, лесно е да мразиш, зашто се мразиме меѓу себе, тешко е да сакаш. Затоа треба да се помачиш, да вложиш труд, да се посветиш, да се дадеш себе си. А од друга страна, ако се сакавме, па си велам, кај ќе ни беше крајот? И понатака од Индија. Може кинескиот зид ќе се викаше Македонци, зашто Македонци ќе го градеа? Ха! Ама омразата, таа е нашата формула за самоуништување. Мрази го Македонецот како ти да не си тој. Разбирате? Тоа е она есенцијалната формула за омраза. Епа, од мене толку. Продолжете вие да се мразите, немој случајно да изгубите некој ден во немразење или, не дај Боже, во сакање. Еден ден се надевам дека ќе ви дојде умот од газот во главата. Само да не биде доцна. Тоа ме плаши. Како ви се допадна оваа епизода, драги мои гледачи? Ви се допадна ли? Па знам дека ви се допадна, затоа што нашето мото е: никогаш немој да го изневериш вашиот гледач. Па уште ако е Македонец, нема поубав лезет кога ќе ве видам задоволни. Се гледаме во следната епизода на Преку Тасевски шоу.